Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. На територијата на град Скопје изречени се вкупно 180 мерки, меѓу кои за непочитување на брзина на движење санкционирани се 36 возачи, 17 санкции за возење без возачка дозвола, 5 за возач почетник. Изречени се 18 мерки за користење мобилен телефон, 9 санкции за управување под дејство на алкохол, 6 возачи се санкционирани за неносење сигурносен појас и 49 за непрописно паркирани возила. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да се почитуваат максимално пропишаните сообраќајни правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобра и посигурна безбедност во сообраќајот.